Од вчера секое возило во Македонија, без разлика на временските прилики, мора да има зимска опрема. Според законските прописи, таа подразбира автомобилите да бидат опремени со зимски пневматици на сите тркала со минимална длабочина на шарата од 4 милиметри, а за возилата со погон на сите тркала 6 милиметри. Алтернативно, може да бидат монтирани и летни пневматици со длабочина на шарата од 4 милиметри, ако во возилото се носат синџири за снег, за погонските тркала или други слични помагала. Како зимски пневматици се сметаат оние кои на својата бочна страна имаат ознака M+S и знак на снегулка на стилизирана планина со три врва. Пневматици со клинци се забранети. Автомобилската зима во Македонија трае 4 месеци и оваа опрема е задолжителна до 15 март идната година. Казната за немање зимска опрема изнесува 45 евра или 25 негативни бода, а ако условите на патот не овозможуваат безбедно возење, полицијата може да го исклучи возилото од сообраќај.